Повеќе од 100 милиони денари се инвестираат за реконструкција на објекти во штипската касарна Јане Сандански, изјави денес при посетата министерот за одбрана Владо Мисајловски. Ова значи дека целосно ги променуваме состојбите во сите касарни. Ова ќе биде постојано низ годините, оваа слика постојано ќе ја гледате. Ако пред 6 месеци имавте можност сите да видите дека овој објект до мене целосно беше реконструиран, сега сме сведоци на уште еден објект. Значи, над 1000 квадрати реконструирани, каде што навистина ќе со многу убави услови ќе може да се одвива функционалноста на касарната, но не застануваме тука. Во овој момент преку 100 милиони денари ќе потрошиме само во касарната во Штип. Мисајловски освен овој најавува и други проекти. Следат уште многу проекти каде што набрзо сите ќе ги објавиме, стигаат нови проектни решенија. Мислам дека ако издвојуваме околу 32% само за модернизација во армијата, треба исто така да вложуваме и во капитални инфраструктурни проекти. Има многу објекти, не можеме се наеднаш, но е чекор по чекор, гледате дека секоја недела нов објект се работи и се гради. Сакам да се заблагодарам на армијата, сакам да се заблагодарам на генералите, на сите од секторите кои што навистина макотрпно работат за да имаме вакви убави објекти. А РМ секојдневно се опремува и модернизира. Оваа година пробуваме да ги завршиме најголемите проекти. Еве, сите страјкери стигнаа во држава, очекувам дека до крајот на следниот месец комплетно све ќе биде завршено за адаптација на тие возила каде што може да ги претставиме. Веќе се потпиша решението каде што треба да се направи она што е потребно да се стават во функција. Исто така, до крајот на годината треба Мистрал системите дополнително целосно да стигнат, најголем дел од нив. Исто така, треба да стигнат два хеликоптери, имаме многу тендери исто така за оружје, имаме постапки со Европскиот мировен фонд, каде што им бидете сведоци сите да видите колку опрема стига и паралелно дополнително ќе стига. Министерот Мисајловски најави и набавка на уште 10 оклопни возила од Турција, 4000 униформи, 4000 пара чизми и друга воена опрема.